Со три проекти вредни околу 120 милиони евра, Штип е во првиот инвестициски бран со парите обезбедени од Обединетото кралство, изјави вицепремиерот и министер за транспорт и врски Александар Николовски. Во делот на образование веќе имаме два проекти кои што ќе одат во овој прв бран, условно кажано. Тоа е изградба на нов медицински факултет во градот Штип, во рамки на Универзитетот Гоце Делчев, и вториот проект е изградба на студентски дом во поддршка на факултетот со најмалце 200 легла, така што тоа е она што го имаме во првиот бран во делот на образование. Овие три и останатите два приоритетни проекти во Кичево и Тетово ќе чинат 200 милиони евра, изнесе Николовски. Изградбата на клиничката болница во Штип, медицинскиот факултет во Штип, студентскиот дом во Штип, целосната реконструкција на клиничката болница во Тетово и изградбата на нова болница со нов здравствен дом во Кичево, значи тоа се пет проекти, би требало да коштат некаде околу 200 милиони евра, што значи дека зборуваме за рамка која што би била некаде од 2,1 до 2,2 милијарди евра стартно кои што би се потрошени.